Власта манипулира со висината на инфлацијата, доведувајќи ги во заблуда граѓаните, констатираа денес од ВМРО-ДПМНЕ. Но всушност, реалната инфлација се крие во покачувањето на цените на основните производи, кои што граѓаните ги користат за живот, а тоа се горивата, струјата, општите прехрамбени производи како леб, брашно, зејтин, млеко, месо и така натаму. А тие се покачени и до 100%. Освен со кризата, СДСМ и ДУИ манипулираат и со бројот на граѓаните кои се иселуваат од државата, сметаат исто така од опозицијската ВМРО-ДПМНЕ. Или државната статистика лаже заради несовесно работење, или за неполна година од Македонија се иселиле, избегале 220.000 луѓе. Според извештајот на пазарот на трудот, активно население за првото тромесечие 2022 година, на која што има табела за вкупно работоспособно население, за четвртиот квартал минатата година, октомври, ноември, декември, запишани се 1 681 863 работоспособни во Македонија. За првиот квартал годинава, јануари, февруари, март, запишани се 1 467 349 луѓе. Тоа значи дека за неполни половина година, односно три месеци, Македонија загубила точно 214 514 работоспособни луѓе.